Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се одржа редовна крводарителска акција која се организира секој последен четврток од месецот. Крводарителската акција се спроведе според планот за работа, на истата се јавија и крв даруваа околу 30 крводарители, информираше секретарот на Црвен крст Кочани Анета Коцева. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се реализира крводарителска акција. Акцијата е во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Акцијата денеска започна во 8:30 и е планирана да трае до 14 часот. Досега има дарувано 22 крводарители или се собрани 22 крвни единици. Очекуваме денешниот ден да го завршиме со над 30 дарувања. Оваа акција е успешна, секако акцијата уште е во тек, така што очекуваме, нели, и други дарители денеска да даруваат. Сакам да се заблагодарам на сите учесници денеска на акцијата, што, нели, дојдоа, ја посетија и секако, нели, даруваа крв и со тоа, нели, спасија човечки живот. Покрај крводарителски акции, Црвен крст Кочани е вклучено во повеќе хуманитарни активности, а покрај редовните крводарувања, следуваат и крводарителски акции со приватни компании, државни институции и училишта од општината.